Како и секоја вечер ми се чини дека ова е 28-ми ден кога ова толпа на граѓани организирана од Протестирам, а поддржана од опозицијата, се собра и денеска во 18 часот пред Специјалното јавно обвинителство, каде секојдневно дава поддршка на работата на Катица Јанева. Тие денес во фокус на протестите Протестирам ќе бидат задолжувањата, како што велат, на владата и велат слобода, а не должничко ропство. И поради овој мотив тие во моментот од пред Собрание па Зелен пазар се упатуваат кон Управата за јавни приходи и Министерството и веднаш потоа Министерството за финансии, а дали таму ќе фрлаат боја кон фасадите на овие два објекта, сѐ уште не се знае тоа. Затоа ќе ја следиме толпата да видиме како ќе заврши и денешниот ден, денешниот протест.